Тие што се партиски војници, така наречени, јас ги викам и клиентелисти, односно луѓе зависни од партијата и нивниот живот, професија, опстанок зависи од партијата. Ако не е таа партија на власт, тие се тотално изгубени, не знаат што да прават со себе во животот. Тие луѓе веќе не гласаат за една и за друга партија, зависно дали е прв или втор круг, тие гласаат само за својата партија или за друга партија, ако им е така наредено, наложено од страна на врвот на партија. Тие се тотални послушници и не ги интересира ништо за државата, нив ги интересира само личниот и партискиот интерес. Тоа е страшно се случува кај луѓето со овој систем на затворени листи, таа партизација и таа, како да кажам, заробеност на умовите и на државата, меѓутоа сето тоа многу едноставно се решава со овој.